Најголем дел од точките на дневен ред на денешната седница на Советот на Обштина Битола беа посветени на извештаите за работата за минатата, како и годишните програми за работа за оваа година на основните и средните училишта во Обштината. Советниците отворија повеќе теми во однос на образованието, за кое од опозицијата сметаат дека во моментот е во лоша состојба, а истакна и дека се намалува бројката на ученици во училиштата, а бројот на наставници се зголемува. Ако го споредиме исто така Ѓорги Сугарев со Коле Канински, ќе видиме дека во училиштето Ѓорги Сугарев, каде што имате 592 ученици, а 64 наставници, во училиштето Коле Канински имате 862 ученици, а 68 наставници. Разликата во ученици ви е 270, а разликата во наставници ви е само 4 наставници повеќе во основното училиште Коле Канински. Ова покажува дека воопшто не се следело и немало системско решение оваа локална самоуправа што да се прави со наставниците по училиштата. Според советниците од мнозинството, од извештаите и годишните програми на училиштата може да се забележи дека воспитно-образовниот процес се одвива успешно и без проблеми. Што се однесува до резултатите од сите овие напори кои што се вложуваат во основното и средното образование, може да се констатира дека бројни се наградите освоени како на општински, така и на државни надпревари. Со оглед на тоа дека образованието е динамичен процес и треба континуирано да се вршат промени и да се вложува во секаква смисла на зборот, мислам дека битолските училишта се спремни да го прифатат тој предизвик. Од опозицијата посочија дека некои училишта во општината не се подготвени за воведувањето на нови програми, како инфраструктурно, така и кадровски. Во нашата општина имаме училиште во кое што се воведува и има намера да се воведи IB програма, за кое што апсолутно не е запазена ниту постапката, ниту процедурата. Имаме подписи на родители кои што апсолутно не се согласуваат со воведувањето на таа програма и имаме повеќе од 50% на наставници кои што не се подпишале да ја прифатат на последниот состанок во оваа учебна година, значи обуката за истата програма. И што е најважно, еве да предпоставиме дека за сето тоа постојат основи да не е така. Заради тоа што секогаш имате една страна и друга страна на приказната. Станува збор за училиште каде што не може да има и нормални услови за одржување на престој, а училиште кое што зафаќа чекори, значи направено има чекори за програма која што бара целодневна настава. Вложувањето во обуки на наставниците и професорите е значајно за дополнително подобрување на образовниот процес, вели советникот Сонја Карапашовска. Што се однесува до годишните програми и делот што се однесува на обука на наставниците, како важен чинител во воспитно-образовниот процес, се многобројни, како во смисла надвор од училиштето и дисеминација внатре во училиштата. Понатаму учеството на проекти кои што значат запознавање со различни искуства и практицирање на различни практики кај нас во Македонија и во светот, евидентно е учеството на сите училишта како во проектите кои што ги финансира Министерството за образование, така и различни меѓународни организации кои што во исто време значат и финансиски бенефит за училиштата. На крајот советниците од ВМРО-ДПМН истакнаа дека објавувањето на тендер за превоз на учениците од страна на едно училиште е направено со цел да се постигнат пониски цени, за разлика од распишување на секој училиште индивидуално.